Добар ден, продолжуваме со нашата програма. Јас вообичаено ве водам во економските вести, а денешен мој гостин е професор Синиша Наумовски. Добро дојдовте, професоре. Благодарам на поканата. Вие деновиве бевте дел од нашата страна, од групата на експерти, кој што ја пречека германската делегација од Франкфурт, која што беше дојдена тука во Хајделберг институтот, малку да поразговара за примената на дуалното образование, значи дуалниот модел во високото образование. Кажете, како може да се примени тој и што тој значи за нашите кадри? Точно така, тридневна посета имавме на германската делегација од Франкфурт и од Хајделберг, токму во функција на трансфер или на доближување на германското дуално, особено нагласувам, високо образование во македонската практика или во македонскиот образовен систем. Практично, кај нас долго време се зборува за оваа тема, морам да признавам, една цела декада. Лично јас сум инволвиран со институциите каде работам во образование, речи се целиот мој деловен живот, 15 години, и преку тренинг за банкари, од практичари за практичари во банкарската индустрија како АБИТ и преку Хајделберг ЕВС со колегите од Германија. Но морам да бидам искрен, нереално може би сите ние, еве јас ке се земам, бидејќи сме дали, овде жители, како и како македонски граѓани, и како македонски компании, не ја разбираме важноста и реалната суштина на дуалното високо образование. Што практично е, е тоа. И ми е мило и чест што имам прилика еве кај вас и со вас да зборувам на оваа тема. Практично ние годиниве наназад зборуваме и сите тоа го подразбираме како компании, како бизнес сектор, начин на практицирање или на одење на пракса или волонтирање на децата. Не. Тоа е сосема погрешно. Тоа е еден дел од еве еден вовет ке ми дозволите да дадам. И вториот дел, значи неразбирањето е еден дел, и вториот дел е само сме активни благодарение на германската стопанска комора или германско-македонското здружение АХК. Тоа се на еден начин комбинација помеѓу еден микс помеѓу представници на Министерството за економија, зборам за АХК, делегацијата на Стопанската комора и комора, еден микс. Тие неколку години се трудат и имаат мало поместување во дуалното средно стручно образование. И тоа мораме да го признаеме. Но се уште не е или далеко е на она ниво. Ке се сетите, еве, и не знам, повозрастните гледачи, во времето на претходната држава, во Југославија, вообичаено беше атрактивно средно стручно училиште. Па само вие запрашајте ги еве и гледачи во повозрастни, од некаде сега се сигурно тие пензионери, ако се анализирам према родителите, јас сум бил многу мал во тоа време, се сеќавам дека имавме ние премногу фабрики овде, кои што населението младо во тоа време немаше потреба да биде целокупно едуцирано кон наука во однос на магистри, доктори на науки. Ке дојдам сега до тие проблеми. Затоа што образовниве проблеми се многу големи кај нас. Ние некако ги маргинализираме овие години, ставаме добро. ЕУ интеграција, проблеми, политиката, корупцијата во системот, сега еве промената на власта и така натаму. Но образовните теми се вие заедна држава, ако немате образование, таа држава што ќе продуцира? И тука се радувам, после ќе позборувам и понатаму, дека очекувам да имаме и поддршка од државата во таа насока. Значи да се вратам. Два правци. Средно стручно образование веќе полека почнува да се раздвижува, но се уште не е на тоа ниво од предходното до пред 90-те, да кажам, кога беше атрактивно да бидете вие во, да имате средно некој стручен занает, дали е тоа економија, флизери, бербери, трговци и така натаму. Сега некако после 90-те, не знам дали ќе се согласите и вие и гледачите, стручното образование е подценувано. И тоа е многу погрешно. Ние немаме потреба сите да бидеме научници. Немаме потреба 24 универзитети да со сиот респект еве од тука потекнувам, па и од праворангираниот УКИМ, кој што ете само некаде тој би заслужил да биде научен или ресерч институт, како што го има тоа секаде во таа Шангајска листа каде не вадат, но и тој се бори со своји проблеми.
со свои предизвици и вие може да заклучите во која состојба сме. Но она што ние сега и германската делегација и државата влијаевме и предходно 10 години се трудиме да го доближиме и сега имам некоја надеж, верувајте ми, сега бидејќи секогаш кога имате нова енергија, нови менаџери, може тоа да го доближите. Германците тоа добро го знаат и затоа беа тука. И остваривме голем број на среби. Практично да се вратам. По-практично да кажеме како е, например, што велите за стручно образование, некако се подразбира средно, така се подразбира некако како би одела таа обука. Така нели ќе одат во некаде, ќе во некој производство. Меѓутоа, ме интересира како високо, високото образование. Само да две поенти. Значи, имаме некој развој на средно стручно образование кај нас, се зајакнуваат во тие зони, каде, во тие градови или ајде би рекол региони во македонската држава, Македонија каде имате поголем број на фабрики, тоа се Охридско, Битолските региони, Скопски во овде во зониве и Кавадарци долу во тие шети и така. Значи имаме некое раздвижување, но не е доволно. Е сега што ние велиме, одговарам на вашето прашање. Идејата со Хајделберг, авторитетот од градот кој е респектабилен во Германија и овде основањето нивно на институтот, еве сега и на факултетот, конечно после 6,5 години. И Франкфуртскиот дуален универзитет кој цело време го турка овој процес, и Државниот Манхајмски универзитет кој беше уште пред 2 години овде, е следна. Што е атрактивно? Значи, секое едно дете кога ќе матурира, првото нешто што го прави е аплицира во универзитетот за дуални студии и универзитетот и неговите дуални партнери, компании, заедно го креираат во работно место. Значи, тој работи. Од 18 години. Е, сега тоа е веќе тема за на разговор за со идните менеджери на Министерство за финансии за корекции и промени на законот и координирано со Министерството за образование. Јас би рекол утре очекувам некоја работна група да се формира за дуално високо образование кое што ќе биде мост помеѓу тоа често го правеа во здравство финансиерите во здравство формира работна група меѓу финансисти и доктори да дадат реформи во здравствениот систем во фондот. Така беше овие години. Е, сега очекувам да има од финансии и од образование работна група која што ќе го имплементира. Нормално со овие наши германски ментори, ние стоиме целосно на располагање. Во целост. 24/7 ме би употребил таа формулација. Да се вратам. Кога едно дете ќе матурира во германскиот систем, еве да речеме во Франкфурт, аплицира, сега да не спомнувам имиња, еве Deutsche Telekom германскиот, влегува, го избира компанијата дуален партнер и тој почнува да работи. 2 или 3 дена од работната недела оди на работа, останатите 2, може и сабота некогаш, 6 дена, еве ќе ги земам сега кај нас 5, 2 дена оди на работа, 3 дена оди на универзитетот да слуша предавање од практичари. И тоа во континуитет. Практично во целиот циклус на студии, овој потенцијален сега германски студент е во работен однос. И внимавајте сега каде иде регулативата. Кога студентот е во работен однос, овој систем е измислен, е создаден околу 70-те години од тогашниот премиер на државата Баден-Виртенберг, таа која што и го поддржува овде, освен Хесен, преку Франкфурт, овој концепт, токму со таа цел. Го олеснува даночното зафаќање за сите компании и дуални партнери. Например, ако одредена компанија вработи дете или го стави во работен однос и му исплаќа таков надоместок во име на плата, сега ќе видиме како овде ќе го наречеме тоа утре, даночната основица на компанијата за плаќање на данок на добивка за таа исплатена годишна плата за секое едно дете поддржано на дуалниот универзитет се намалува. Се внимавајте кој добива. Компанијава добива помал данок. Една добивка на компанијата. Ај, ако сакате да употребам дуален, е двоен, дупло. Дупло, дуалната добивка на компанијава има работник од 18 години. И сега внимавајте, од 18 години многу поголемо влијание вие ќе имате кон младиве дечиња, отколку вие кога ќе ме изградите сега со вратоврска, јас доктор професор, па е готово, не знам и суетата. Не може мене тешко, еве и јас да се земам. Иако сум работник, сметководство, финансии, контролер, целиот мој век, но тешко ќе ме седнете во занает да бидам сега добар за нечија. На овие години, на 47, мене може да би добар филозоф или добар оратор или добар сметка, ако се вратам. Е, тоа ми е поента. Тебе за се, ние мора од 18 новиве генерации да ги ставаме во систем
и во нивните размислувања да ставаме во тој систем кога ќе вработе, кога ќе биде вработен во одредена банка, тој да почне да се понаша со манири на банкарите, вратоврска, корпоративна култура. И вие веќе од 18 години, еве ја добивката на компанијата. Двојна плата, добива плата, помал данок, и има деца кои што веќе се во работен однос. Добивката на деца, на нашите млади деца, од 18 години, матурант, веќе заработува. Каде грешиме ние? Еве, јас се земам за пример. Сум ги завршил два постдипломски студии, еден на медицина, интересно, финансии во здравство и докторирав на економија, област банкарство, за кој што сме гостувале. Сега јас го земам мојот пример, да не кажувам дека јас се изземам. Моите активни работења, да немавме семејни сметководствени бизнеси, јас ке не знае што е фактура и калкулација, што како се прави завршна, и ке почнав тоа да го учам некаде околу 20, на 29 години ја земав докторската дисертација. Значи, олеснително околно, што сум имал фамилија од дедо ми, па татко ми, па јас, некаква компанија, микрокомпанија, за да можам да го видам финансискиот тек. Што ако сум немал? Јас некаде до 26-27 години ке земев магистерска научна титула и ке бев без ниту еден ден работно искуство. Е, тука е проблема. Балкански, не само кај нас. Србија предничи во ова. Го имаше тамо во нивната изборна програма, уште оломна ни. Пред 2 или 3 години, во ковидот го спомна нивниот председател, создавање на Министерство за дуално образование. Еве, кај нас се радувам, ке збориме, предпоставам и за тоа, идното очекување на сите нас. Да не ја одам од тема на тема, да дадам поента. Значи, добиваат компаниите од овој модел, двојна добивка и даночно олеснување, зборувам се како е во Германија, добива и даночно олеснување компанијата и има готови работници. А децава добиваат работа, работно време, работна дисциплина уште од 18 години. И веќе на крајниот процес, вие кога имате прв, втор, трет, шест семестри овој студиски програм, на крајот шестиот семестар правите, го вика тоа, final examination процес во шестиот семестар. Тоа значи работа на проблематична структура или некоја актуелна проблематика во компанијата каде што тој е дуален работник или дуален студент. А предходно, секој семестар прават, како го викаат тоа, small bachelor thesis, како мали замена за нашиве неактуелни семинарски трудови. Вие што правите на универзитетиве, ќе ви дадат, еве, пишувајте, и вие или ќе ги препишете, или ќе ги купите од некој што милува да пишува, не знам, артикл си слично, и тука нема ефект. Никој не добива. Купиш та хартија, професоров нема време ниту тоа да го види, он е политичар, бизнисмен или што и да е. И тука се проблемите кај нас. А овде што е? Вие не правите семинарски труд. Вие учествувате во, е, ако е банка, во соодветната банка, во работното место каде што ви го дале, како дуален студент, во актуелен проблем. Дали е софтверски, дали е кредит. Секој семестар имате по 5 кредити во учество на актуелен проблем. Наречен мала бачелор теза, да кажам на македонски. На крај браните готов проект и вие дипломирате. Кога ќе дипломирате, вие сте дипломиран на соодветната област. Читај, дипломиран за давање на кредити. Дипломиран за работа во сметководство во производствена компанија. А не дипломиран економист за се што, за ништо. Еве, јас ке се земам. По дипломиран економист имате вие уште 100 професии. И на крај што правиме ние? Пробуваме да волонтираме или даваме дополнителни средства за обука, значи плюс, трошите уште година 2000 евра за некаква обука, која што ви е лист хартија со дојел печат од било кој ентузијаст да може да ја продава таа приказна кај нас, гледате наездана, секој прави обука за нешто сега, тоа е фаза, или одите во политика, или одите на аеродром во Германија. Тоа се резултатите. Така. Вака интересно многу кога слушам, прв пат го слушам ова како функционира, веројатно и нашите гледачи не се запознати многу. И сега вака ми се наметнува, кажувате, тоа е во Германија, таму во Франкфурт, како модел смислен. Меѓутоа, дали... Од 72 година, да функционира. Ајде, верувам дека овдека на институтот, ете сега факултет Хајдлберг, нели ке се применува. Меѓутоа, дали еве во еден УКИМ со многу студенти може да се најде за секој студент
како тоа би се регулирало компанија, дали тоа мора да затоа не во Германија дали мора да бидат сите обврзани? Мора да бидат. Да, тоа е дуалниот концепт. Внимавајте, уписните квоти на германциве, сега не сакам да спомнам имиња, да не осватиме дека ги промовираме, него генерално го јас го промовирам концепт. Да, така. И тоа е многу битно. Така е, така. Уписните квоти се 60 деца, 30 студенти на занајат од банкарство, контролинг, многу актуелен занајат и осигурување, и 30 деца дата и компјутер сајанс. Уким не можете вие, тоа е невозможно да го трансформирате во дуален. Па во Германија не се... Внимавайте. Е, тоа велам. Во Германија имате универзитети за наука. Една група. Државниот Хајделберг универзитет, државните универзитети, Ахен и така натаму, имаме многу студенти. За наука. Значи, тие креираат научно-истражувачки работници кои што ќе бидат научници. Не така? Им треба. Внимавайте, так. Дали е тоа УКИМ? Да. И сега, кај нас имате 30 години уште УКИМ, 24 такви УКИМовски, приватни и државни, кои сите креираат научници, егоистични аутпути. Па денес секој втори професор, доктор, мене ми е срам да кажам, дека на УКИМ сум докторирал на 20 сам. Не ти го вреднува тоа никој. И затоа нашата и мојата борба е друг модел. УКИМ си е УКИМ. Државни во универзитети се др... Но, јас стојам на располагање со државата утре да се размислува зошто во една држава да има албански, турски, македонски универзитети. Зошто национално? Ај да ги интегрираме. Овој регион ќе биде за тој дел, овој за тој дел, овој за тој. Германија почива, а економијата на Германија почива на дуални во универзитети. Универзитетот државен во Манхајм има 60.000 студенти. Дали ме разбира? 60.000 студенти сите се во работен процес. Па зошто е Даймлер, Мерцедес, тој што е? Штутгарт, е Порше, тој што е? Зошто се фармацевските компании лидери во светот? Затоа што која бие битката? Која бие битката во една економска криза? Кој победува во овој свет сега? Тој што има работна сила. Ке завршат битките. Да, ја имаме ние украинската војна со... Но битките се борат со економски војници сега. Зошто се миграциите? Критиките се кон нас, еве и медиумиве, завчера имаме пресконференција делегацијата, ке ви заминуваат децава се... Не, не е точно. Децава ке остануваат овде се доколку ние најдеме мотивација ке компаниите. Јас знам дека одиме ние во една невозможна мисија. Овде да ги убедите компанији во ова да го подржат, особено македонски, е невозможно. Не се разбираме право. Они се поврзани на одреден начин во тој картел што го нарекуваме. Зборувавме за еден германски маркет, ланец за маркети кој шо, нема да го спомнам, кој што сега ќе влезе, а иста судбина како нас имаше. 4 години се мачиш. Тука блок, овде блок, онде блок, овде блок. И со нив разговараме со делегацијава, се смееме, ние 6,5 години се бориме. Му викаат овие моиве колеги од делегацијава од Хајделберг и Франкфурт, они викаат ние 4,5. И што е поентата сега? Ако поминавме низ тој процес, знаеме дека е уште потешко сега да го имплементираме. Каде биеме, и они го викаат тоа, картеливе во тој бизнес на маркети нам не спречуваат, нас сите оние здружени во образование. Ние вака сакаме, ние не сакаме да се менуваме, убаво ние. Штанцале, дипломи, убаво ние. Сите сме доктори, магистри, после не чини системот, одиме во партија, тамо чекаме ред да не вработи некој или да не стави функционер, или излегуваме од аеродром. И мораме реално да кажеме, мора некој да го промени системот. Еве, ние 10 години кажуваме, некогаш ќе биде успешно, го донесовме државниот лобито од Државниот универзитет во Хајделберг 17. Го донесовме Манхајм, Државниот универзитет. Сега го донесовме Франкфурт, Државниот универзитет, индустријски универзитет. Тоа е формиран од многу компанија. Дали ние не бараме функционери да бидеме или да одиме во политика? Ние бараме само да промениме во државата, со тоа ние ќе се промениме. Бидете убедени. Преку мостот на образование, дуалните партнери со илјадници на овие наши лоби универзитети ќе бидат преку нашиот мост внесени овде како идни инвеститори. Ама за тоа ни треба тирзовите. Таму ни треба реален ентузијаст, не ни треба
пиар само, до сега само пиар. Нели? Имате вие пет пиар. Приватни, нели, универзитети, приватни факултети, што доаѓаат тука и за кои што сепак треба да се плаќа голема сума, предпоставувам, како студент, нели, да се студира. Колку може да влијаете, еве, некој пионерски напор и веројатно сумата која што ќе се плаќа школарината, бидејќи добро е, веќе имаме информации, делегацијата и за тоа беше дојдена, разговаравме со идните, идниот министер за претпоставам за образование и финансии. Сумата ќе биде не помала или на ниво на приватното школување во Македонија. Така, значи така. На ниво на колку е сега може да направите анализа во тие кои се економски одржливи од приватните универзитети, некои не се одржливи за жал. Тие кои се поодржливи, 1, 2, 3 има некои одржливи, направете една анализа и она која што ќе го добиете не е помалку од околу тоа ќе се движиме. Бидејќи, внимавајте вие, за да може тоа да го финансирате вие како систем, ви требаат и дуални партнери, и донации, поддршка, нормално, и можности од кредитирање од самите банкарски субјекти, а и од предприемачиве, и домашни, и странски. А проблемот не е за да се плати школарината на едно дете од родителите кои можат тоа да го платат. Да речеме која е на некоја цена од, не знам, да кажем со метафора. Добро, не е еден важно, Golf така, 7 возен да. Од 10 години, не знам, некоја кола, да. Outlet кол, кој што секој може да ја дозволи. Секој може да дозволи да купи едно возило кое е 10 години старо од Германија. Е толку ќе биде школарината. Вие кој може возило да купите, тоа е многу едноставно да го изфинансирате вашето дете. Са прашањето е што доколку нема, тука е нашата борба во овој летен период. Тука ќе се насочиме сите и како оператива и како тим кој се комплетира во моментот. Што доколку имаме деца кои немаат пари, родителите, а се одлични матуранти. Е тука ни треба и германската институција да го кредитира тоа дете, што значи да го кредитира да не плаќа ништо и од оваа дуална поддршка да добива одреден надоместок. Е, тоа е веќе fair enough. А не ние да се бориме на пазаров за да добиеме било кој ќе плати. Е, не. Тоа е бизнис. Так. Ние не зборуваме за бизнис сега. Зборуваме за... Иако е ова приватен субјект од две германски сериозни компанији, тоа е едната на идниот канцелар близка многу, што ќе дојде во Германија. И тоа е многу битно за македонските граѓани. Идниот канцелар во Германија, Фридрих Мерц, во добра релација пренесува пораки преку пресатувал наш Урлик Цајт. Замислете нешто му испорачувавме 6,5 години. Проблем. Само проблем. Но среќата е што германските инвеститори или германската матрица, или како сакате, ајде да кажем, кауза е поинаква од други земји. Тие кога ќе решат да го стават знамето, остануваат на тоа. До крај. Ајде во неколку минути да го заокружиме разговорот. Помина, значи, секунда преубава, преубави поенти. Мислам дека го добрижив од сето тоа што... Да, точно, преубави, па ајде да го заокружиме, би кажала во неколку минути, како можеме со нешто што допира, нели, да ја намалиме, по друга страна, невработеноста, младинската невработеност. Младинската невработеност во регионот Баден-Виртемберг и Хесен, сега го тоа зборувавме со и Стопанската комора и Германската амбасада на еден деловен состанок, со делегација, завчера или вчера чином, е околу, во Германија, во тие две земји, каде што има најголем економски развој во автомобилска и фармацевска индустрија, под 3%. Речи си да нема. Но тоа е причинител. Дуалното образование. А што е за банкиве да ангажираат деца од 18 години преку систем на едуцирање веднаш на работни места? Па тие имаат потреба од тоа. И они викаат се како ќе ги избереме најдобрите. Ќе ги избереме кога ќе направиме, е сега е пиар од потребен, атрактивен дел да дојдат за две места 100 деца, вие заедно со HR оделенијата и ние како универзитет ќе ги одбереме. И од друга страна, кој ќе биде, знаете кој е вистинското прашање во дуално во високо, кој високо образовани, кој ќе биде професор, предавач? Тоа е вистинско прашање што сме го добивале. Еве сам ќе го поставам. Кој ќе биде предавач? Практичари? Така. Која е веројатноста вие директор на банка да сте 20 години, прво да се искачите директор на банка, тоа е тежок пат во структура од 500.000 вработени, почнувате, значи вие имате сигурно најмалку двоцифрен број работно искуство. И за себе премногу и пребрежие искушени. Која е веројатноста да вие како предавач и професор бидете неуспешен конкурирање на дете? Нема. Веројатноста е само јас како теоретичар, ако филозофирам пред детето, тоа е фактура, вака изгледа стратешки контролинг, вака изгледа пред... А ако го вклучите во процесот и заедно го видиме тоа, веројатноста за тоа дете да не излезе добар аутпут е многу мал. Ете ја борбата против невработеността.
ние мораме да се фокусираме на млади во уште од 18 години, дури уште од полуматурант. Во средни, да им кажуваме дека не важи таа флоскула, учи за да не работиш. Учи за да научиш. Учи за да работиш веднаш. Верувајте ми, германскиве деца, и еве со тоа сакам да поентирам, германскиве деца на 27 години веќе имаат зад себе добар капитал, затоа што се од 18 на работно место. И сите, вие може да студирате ако ви треба, ако сакате. Тоа е веќе вложување. И сега, прашуваме колка ви се платите. Знаете, кога ме слушаат, може да ме речат овој, видете го сега, шо збори, приказни, илузии, бас. За 18 години дете не е ли доволно 300-400 евра плата? Доволно е, он, мајка, татко има фамилија. Еве да ставиме минимална во плата. 22.000 денари добива минимална плата, од 18 години и учи, студира. Се надевам дека која ќе заврши, ќе добие многу поголема, дупло. Еве таа да ја земеме. Од 18 до 27-6, каде што обично ние излегуваме, магистри невработени, со 100 значки, не знам какви дипломи, листови, хартии, аплицираме, нула искуство, и стануваме после членови на обштински комитети, на организација обштински, или одиме на аеродроми. И сите ја плукаме, државата, системот, дечини. Па Германија не е идеално, но магијата што е? Од ран возраст ти го учиш да работи. Тој доаѓа веќе, завршува факултет за 3 години, веќе има, можете тоа да го помножите, колку ќе биде, околу 12.000, 13.000 евра заработено додека учи, годишно ви кажам се. Тие му се свои пари. Он со тие пари може да ги штеди, може да шета, може да... Јас во моето, еве, сум 15 години во водење на организација од образование и Банкарска академија, Прва Македонска независна и Хајделберг, им помагам таму, ги координирам, се борам за таа кауза нивна германска и не го кријам тоа. Во сите 15 години сум забележал дека деца кои биле на work and travel, кои биле на работен процес, кои работеле додека биле мали, се различни од оние кои биле негувани. Ние како родители, ако ги негуваме, јас сум бил учи за да не работиш. Ако немавме свој бизнис како семејство да видам фактури, сметковствено консалтинг, јас никогаш, јас ке бев добар научник, добар пишувач на трудови и колумни, ама никогаш работник. И се затоа што знам ја како изгледа, затоа викам, ајде да пробаме да го сменим. Многу добро знам Германија како, која е тајната на Германија? Тоа е тајната. Се, вие ме прашувате за Франкфурт. Тие имаат стотици универзитети дуални секаде. Не заборавајте, војната во метафоричка смисла ја добиваат оние кои имаат економски работници. Така. Ви благодарам, Синиша, на овој прекрасен навистина разговор, инспиративен. Се надевам дека ќе допре и до младите, и до властите, и до компаниите, до сите нив мора да допре, затоа што очигледно се нуди еден модел кој што успева веќе долги години. Јас сум оптимист и се надевам дека ќе имаме силна поддршка заедно еве со новите чинители на политики. Ви благодарам и на вас што не слушавте и гледавте, и продолжуваме со нашата програма.